Уште на првото стапнување во Брисел, турскиот премиер Ахмет Давутоглу порача дека нема ефтино да си ја продаде кожата. Европската унија знае, Анкара уште повеќе, дека Турција е последниот појас за спасување во справувањето со бегалската криза. Затоа и Давутоглу го испорача барањето на Анкара, која 30 години чека пред вратите на Европската унија. Will be solved through our cooperation, and Turkey is ready to work with EU. Turkey is ready to be member of EU as well. And today, I hope this summit, which will not focus on irregular migration, but also Turkish accession process to EU. Исходот од според многумина клучниот самит ЕУ Турција го чекаат и 15-тина илјади мигранти заглавени кај грчки Идомени, кои се очекува да бидат и првите жртви на новата европска политика. Еден од нив е и 34-годишниот сириец Хади. Тој е бербер и заработува стрижејќи и бричејќи ги бегалците кои со денови чекаат да ја минат границата со Македонија. قل له مساعدة، بس مثلًا أنا صار لي أكثر من شهر تقريبًا على الطريق، يعني وصلت لهون ما ضل معي مصاري طول. قال له بشكرك كثير، ببعث لها سلام لميرغريت. Но патот до Меркел и ветената земја останува неизвесен. Сега сè е во рацете на Турција и на 28-те земји членки на Унијата. Од Брисел доаѓаат информации дека Меркел и Јункер едногласно се против затворањето на балканската рута, како што вчера објави австриски Стандард. Планот кој го објави весникот предвидува мигрантите кои немаат право на азил од Грција да бидат вратени во Турција. До тогаш Атина да мора да обезбеди кампови за најмалку 50.000 бегалци, за што Брисел веќе одвои 700.000 евра. In order to implement the action plan, in order to decrease substantially the flows and to smash the smugglers' network. At the same time, it's necessary to accelerate the relocation process substantially and to have a credible relocation process. Преку Средоземното море лани во Грција влегле околу 850.000 бегалци, годинава влегле околу 150.000, 200 од кои половината деца не успеа да го преживеат патувањето.